Ждрепката за бесплатно лепење на политички плакати во општина Штип ќе се одржи во понеделник, информираа на денешната пресконференција надлежните од општина Штип. Се известуваат сите политички партии и коалиции чии листи на кандидати за членови на Совет на општина Штип и кандидат за градоначалник на општина Штип се прифатени за локалните избори, што треба да се одржат на 15 октомври, дека жрепката за бесплатното истакнување на изборни плакати на територијата на општината ќе се одржи на 25 септември, значи во понеделник во 11 часот во сала 2 на општина Штип. Заинтересираните политички партии и коалиции треба да поднесат барање со полномошно издадено од организаторот на изборната кампања, најдоцна до 25 септември, значи понеделник до 11 часот, до архивата на општина Штип. Ристов истакна дека заинтересираните политички партии и коалиции треба да поднесат барање со полномошно издадено од организаторот на изборната кампања, најдоцна до понеделник, до 11 часот во архивата на општина Штип. Во недела во скоро сите општински изборни комисии, пак во источниот регион, е закажано потпишување на Кодекс за фер и демократски избори од страна на кандидатите за градоначалници. Инаку, политичката кампања за локалните избори почнува во понеделник од полноќ, а ќе се одржат на 15 октомври. Кампањата за првиот изборен круг завршува на 13 октомври во 24 часот. Избирачкиот список во кој се извршени сите промени, отпечатени во вид на изводи, ДИК го заклучува најдоцна до 24 септември. Со ждрепка на Државната изборна комисија беше утврден и редоследот во единствената листа на кандидати на гласачките ливчиња за престојните локални избори. Листи со кандидати за градоначалници и за советници имаат поднесено 19 партии и коалиции, а 64 се од групи избирачи.